Околу 1300 струмичани се водат во регистерот на библиотеката „Благој Јанков Мучето“ како активни членови, вели директорот на оваа установа. Од нив 700 се од повозрасната популација, а останатите 600 се ученици. Тој вели дека од школската популација најчесто ја земаат задолжителната литература и дека нивното време повеќе го поминуваат на социјалните мрежи. Значи, нашата библиотека „Благој Јанков Мучето“ може да се пофали со солиден број на читатели и голем број на посети од потенцијални читатели. Во моментот во одделот на возрасни имаме околу 700 читатели, а во одделот за деца приближно 600 уписи. Самите бројки покажуваат дека заинтересираноста за позајмување книга е приближно иста за двете одделенија. Што се однесува на прашањето колку читаат младите, со оглед на што под млади се подразбира школска популација, следствено, тие се повеќе заинтересирани за изнајмување на задолжителната литература, односно лектирните изданија. За среќа, има исклучоци од ова и во последно време имаме се повеќе заинтересираност за изнајмување на слободна литература. Поради тоа што сме свесни дека интернетот и социјалните мрежи им го окупираат поголемиот дел од слободното време на младите, ние се наоѓаме пред предизвикот со понудување на нови наслови и нови изданија, да им го привлечеме вниманието и да ги натераме да ја засакаат книгата. 2 до 3 часови поминуваат тинејџерите секој ден гледајќи во екраните на паметните телефони, најчесто прелистувајќи содржини на Инстаграм, Фејсбук или Тикток. Колку ги користите социјалните мрежи? Најчесто ги користите? Да. Што најчесто од социјалните мрежи? Па, Инстаграм, Гугл. Тикток, можеби Фејсбук? Да, да. Така, по колку време поминуваш еден ден? По колку часа поминуваш на социјалните мрежи? Околу 1 час, 2. Имам, па, повеќе, јас сум спортист, играм повеќе вонка. Толку време не седам на социјални мрежи јас. Колку ги користите социјалните мрежи? Па, доста, ба, ја. А што најмногу, најчесто користите социјалните мрежи? Фејсбук, Инстаграм, што најмногу? Месенџер, Фејсбук. По колку време поминувате на ден, на пример? По колку час? Еден, два. Колку ги користите социјалните мрежи? Многу пати. Колку време, што најчесто од социјалните мрежи користите? Инстаграм. Така, а колку време поминувате? Доста време поминувате во текот на ден? Ба ја, доста. Доста? Да, да. Многу често. По колку часа, ете така, на ден ги знаете да седите на... До 1 час, до 1 час. Може некој пат, да, може некој пат помалку, ама во околу 1 час, да, посветувам. Што најмногу од социјалните мрежи користите? Фејсбук и Инстаграм. Се со цел да им се привлече вниманието на младите за книгата, од Струмичката библиотека велат дека работат и на дигитализација на книги на нивната официјална веб страница, а и дека веќе имаат објавено книги во дигитална верзија.